Зборувате дека во здравството сме биле заедно во оваа криза. Извинете, не сме заедно. Не сме заедно. Во месец март немаше собрание. Во месец март постоеше само влада. Во таа влада бевте вие, ДУИ и БЕСА. Односно, се извинувам. Понатаму. Техничка влада. Претседателе, ве молам да не ми упаѓате во збор, Па не ви барам упаѓам времето во да ми се збор, врати. Сега кога веќе зборувате, треба може да ми земете реплика ако сакате, кога ќе имам збор. Значи да продолжам. Не, не, мора да ви укажам Колега дека ако Костовски, зборувате за март, тоа е техничка влада. Никој не ве спречи во таа влада, правевте што сакате. Во таа влада, наместо да мислите на здравството, носевте одлуки за промена на правилник за извоз на небрусени дијаманти од Македонија. Во таа влада менувавте судии и не може да бидеме соучесници. Одредувавте кога ќе има карантин, до кога ќе трае и кај ќе биде спроведен. Утврдувавте кога ќе прекинат со работа училиштата, кога ќе прекинат со работа угостителски објекти и така натаму и така натаму. Тоа го правевте со одлуки на влада. А опозицијата не може да ви биде соучесник во вашите пехови. Понатаму, кој ве тераше, господине Костовски, во овој буџет да ставате зголемени ставки за мебел во време на криза? Велиме дека сме, велиме 500.000 евра на ниво на буџет имате зголемен за мебел. Имате возила, купувате секој втор ден, ај што е истиот, па мора да се нови, па мора да се скапи, на тоа не мислите. И на крај ќе излезе од вашиот колега Николов да ни каже дека 300 души починале во Франција. Па 300 души починале во Франција, точно е. Ама кај нас се 20. Ако сме ние големи колку Франција, ќе бидат 780 до 800. Е, па тоа е проблемот. Кај нив 300, кај нас 800. Понатаму, еве го здравството, господине Николов, што толку многу го сакате да го зборувате. Од понеделник се воведува на Костовски мислев. Значи, од понеделник се воведува ПЦР тест, ефтин. Пазете, кој е наративот? Исто како и за се во државата. Ефтин ПЦР тест кој што ќе чини 1000 денари. И викате, супер е тоа. Но, ако сте позитивен, погодете што? Повторно одите 4000 денари да платите, за да се потврди дека сте позитивен, бидејќи овој не бил доволно. Е, тоа е разликата. Од една страна викате за 1000 денари ќе биде тестот, а реалната вредност е 5000 денари. И не го намалувате, туку го качувате. И тоа е трагедијата, но го одравме народот. Во време на короната, која што сами ја менаџирате како влада, верски лидери ви кажуваа кога е почината, кога треба да заживее. И сега опозицијата ви е виновна. Зошто? Затоа што само го чита тоа што го знае цела Македонија. И на крајот на денот, додека ние овдека седиме денеска и дебатираме за буџетот, имаме нов податок. 12% пад на индустрија повторно и во овој квартал. Тука да ни кажете што прави.